И денеска сме под влијание на овој циклон, меѓутоа веќе процесите не се така интензивни, меѓутоа сепак имаме наместа и обилни врнежи и денеска се очекува количината на наврнат воден талог наместа да биде некаде помеѓу 10 и 20 литри на метар квадратен. Врнежите ќе престануваат до вечерните часови, денес и доста посвежо време со умерен наместа и засилен ветер од северен правец. Температурата денеска само во интервал од 17 до 24 степени. Веќе од утре следува период на стабилно време. Ќе имаме во попладневните часови повремено зголемување на облачноста, ќе дува и умерен вдолж по Вардарието и засилен северен ветер. Меѓутоа од утре веќе повисоки дневни температури кои што до среда нема значително да се менуваат, ќе бидат некаде во интервал од 22 до 30 степени, а потоа ќе бележат покачување.